Свират заедно околу 6 години, имаат и свој албум. Прават свирки во повеќе градови, за публиката, но често свират само за своја душа. Овој пат The Reporters свират за новинарите во неволја. Синоќа настапија и во Тетово. Немаме намера да одиме на Евровизија, немаме намера да бидеме хитови по радио станиците, свириме за кејф, а преку синдикатот и нешто да помогнеме ако може. Одамна, многу, многу одамна вежбаме, веќе 5-6 години ние свириме во тој состав, освен Драган Антоновски, што е како најнов член, да не го навредам, влезе во бендот. Ние свириме, значи, одамна, а ова сега што го правиме во најскоро време, тоа е еден проект на Синдикат на новинари и Репортерс, со цел да, ете, дадеме наш допринос во однос на тоа, нели, постојат новинари кои што се наоѓаат во неволја од Икс причини и кои што им треба помош, нели, дали нив, дали на семејствата. Ова е од новинарите за новинарите, велат The Reporters. Идејата е да се помогне на новинари во неволја, оние кои што ќе го купат CD-то, бендот нема ништо од тоа, значи ние едноставно сакаме да ги потсетиме луѓето дека се само луѓе, новинарите се исто така луѓе, а солидарноста, хуманоста е одлика на луѓето. Проектот е на Синдикатот на новинарите и медиумските работници. Направено е и CD со авторски песни, за кој бил распишан конкурс, а сега се работи на негова промоција. Абе, не свирев, ова беше само за теле.